Екипата на Брегалница освои три драгоцени бодови на средбата со Кожух во Гевгелија и остана во борбата за второто место на табелата. Во ова коло победија лидерот на табелата Беласица, како и второпласираниот Борец. Еве ги комплетните резултати од ова 24-то коло. Борец Плачковица 3:0, Кожух Брегалница 0:1, Стефан Мишев стрелец на единствениот гол за Брегалница. Тиквеш Беласица 0:5, победа Валандово Согово 3:5. Слободна во ова коло беше екипата на Каменица САСА. Табела: Беласица е на чело, прва со 55 бодови. Второ место Борец, 47. Трето место Брегалница, 46. На четврто место Кожух има 34. Петто место за Тиквеш, 31. Шесто место Плачковица, 27. Седмо место Каменица САСА, 22. На осмото Осогово има 19 и на деветото место победа Валандово со 10 освоени бодови. Во наредното коло екипата на Брегалница ќе го има можеби решавачкиот натпревар во борбата за второто место на табелата со екипата на Борец од Велес. Според информациите од спортскиот директор на Брегалница Елмир Мандак, поради зафатеност на градскиот стадион, натпреварот со Борец наместо во сабота ќе се одигра во недела, 6 мај, поради зголемен интерес за овој дерби натпревар, а со цел да им излезе во пресрет на армијата навивачи, раководството на Брегалница реши капиите на градски да бидат широм отворени, односно влезот ќе биде слободен.